голем ефект имаат влијање или се главни ризик фактори околу 75% за развој на кардиоваскуларни и цереброваскуларни заболувања. Македонија, значи, ќе споменеме дека според Европското кардиолошко одружение влегува во земји кои се со висок ризик за развој на кардиоваскуларни заболувања. Тоа значи дека од популација од 100.000 жени 450 умираат баш од овие кардиоваскуларни заболувања, односно мажи исто толку, да кажеме, земајќи го сето ова во предвид, ќе кажеме дека маснотиите или покачените липиди во крвта се основен ризик фактор заедно со пушењето, заедно со високиот крвен притисок, гојазноста, се основниот ризик фактор за развој на кардиоваскуларни и цереброваскуларни заболувања. Само еден пример ќе им дадам на гледачите дека според одредена студија, кај мажи кај кои холестеролот е повисок од 8 единици, еве, а кај жени повисок од 6 единици, зголемен е ризикот од 3 до 5 пати за појава на кардиоваскуларни заболувања во текот на нивниот 5-годишен нареден дел од животот. Така да тие се особено битни заради тоа.